Од вторникот нема испити во Битолскиот испитен центар за полагање тестови за возачки испит, откако Министерството за внатрешни работи надлежно за издавање лиценци им ја одзеде. Според портпаролот на МВР Котевски, решението на надлежната комисија при МВР на почетокот на месецов било испратено до испитниот центар во Битола и одлуката за одземање на лиценцата е донесена по констатирање на редица неправилности во неговата работа. Така што во повеќе наврати е вршен надзор на испитниот центар во Битола, при што се утврдени низа пропусти кои биле детектирани во претходните надзори и кои, за жал, не биле отстранети од страна на испитниот центар. Констатирано е дека испитниот центар не поседувал возила за сите категории или по-конкретно возила за категориите D и D1, а исто така констатирани се одредени пропусти и при поседувањето на возила, односно изнемувањето на возила и за други категории. Правно Битолскиот центар има можност да ја обжали одлуката и решението, а до донесување на било каква одлука, оние кои веќе уплатиле за полагање на тестовите, велат од Битолскиот испитен центар, не губат ништо освен време, а доколку сакаат, уплатените пари може да им бидат вратени. Освен тоа, констатирани се пропусти и забелешки за начинот на проведување на полагањето на испитите, како од аспект на време трајањето на практичниот дел, така и од аспект на постапувањето по приговори од страна на кандидатите. Односно, правени со одредени пропусти, не била формирана комисија, технички било одговарано и така натаму. Ќе повторам, дел од овие забелешки не се, кои биле упатени при претходниот надзор, не биле коригирани од страна на испитниот центар, така што надлежната комисија на Министерството за внатрешни работи донела решение за одземање на лиценцата. Согласно законските одредби, сите кандидати од територијата што ја покрива секторот за внатрешни работи Битола кои се пријавили или ќе се пријават за полагање на тестови за возачки испит, тестовите ќе ги полагаат во Битола пред комисијата која ќе определи Министерството за внатрешни работи откако ќе поминат предвидените рокови за жалба на решението за одземање на лиценцата. Неофицијално собственикот на досегашната лиценца се уште не поднел жалба на решението од МВР. Согласно законските надлежности, за да не се создаде преголем вакуум простор, односно за да може кандидатите кои отпочнале со полагање или кандидатите кои што сакаат да полагаат за возачка дозвола да не чекаат предолго, веќе ја отпочна процедурата, односно конкурс за избор на друг испитен центар кој што би ја вршел дејноста на подрачјето на секторот за внатрешни работи Битола. Испитниот центар во Битола беше отворен во 2008 со лиценца за работа во трајање од 10 години. Во моментов во него работа 14 вработени. Низ центарот во просек секоја година поминуваа околу 2000 кандидати за возачки, кои од минатата година практичниот дел од возачкиот испит го полагаат во соседните општини Прилеп или Ресен. Секторот за управно надзорни работи при МВР на 15 мај лани донесе решение за забрана за користење на теренот поради неисполнување на пропишаните стандарди.